Ne postoji ni to izosekavanje, ni jedna napišena pesna, ni to pak čovečka sporedba, bez da se spomena toma vidite na ono što nego ljudi prirodata. Секој парче простор од оваа планета поседува посебна специфика, која по своите вредности и карактеристики го прават уникатен. Така и шат планинскиот регион во Република Македонија со своите убавини е предизвик и вдохновение за многу научници, поети и љубители на природата. Во тој широк дијапазон на вредности на овој простор, тие гледаат од свој аспект, промовувајќи во сето она што е цел на нивниот интерес. Љубовта према природата е единствениот разлог што еколошко друштво Натура Бетон започна проектот преновување на ревизата Камена Капчарпа. Разлогот е што ревизата Камењака секоја година помалку и помалку го има во нашите работи. Меѓутоа, со активностите со нашиот проект успеавме да го стабилизираме нивниот број. Со знамењата на ова еколошко друштво говорат дека по направеното пребројување во 2002 година во Горно Палчиште, кога бројот на еребиците камењерки изнесува 13 пара и на Кобилица, каде се изброени 3 пара, се зголемил за 9 пара во изминатите 5 години. Консултациите со ветеринарите за правилното прехранување на еребиците, како и на дивечот, се постојани. За овие љубители на природата, грижата за нив представува вистинско задоволство. Тоа беше првата награда. Втората награда од истата област ја добива Сдруженијето на граѓани Екоса Натура од Тетово за проектот Прихранување и вакцинирање на ревицата Камењарка и друг дивеч. Наградата е што е со 5.600. Дакрови заврник амбасатор на Република Швейцарија, го повикувам господин Нечки Нехалиди, президента на Сдруженијето. The second award goes to the Association of Citizens EcoS Natura from Tetovo for their project for feeding and vaccination of birds and other game. The award is going to be given by Mr. Romain Darbalay, Deputy Chief of Mission of Switzerland, to be received by Mr. Najmanin Khalidi, President of the Association. The award is the Eco Success 2006 plus 60,000 members. Congratulations for EcoS Natura. Одика е општина Девчани за проектот Девчански извори. Шучрата читетареве Еко Натура. Толку изнесиме пар Еко Реги на Гитни Велет. Сепсе, ние апел дукшаво. Не се когаташ политикара ќе не тендат да вменес на дармен, а менталисто ќе не тендат да вменес. Сигурите. Шпроблиме да е мирниокјет.